Представник на фабриката Tetex Yarn Limited во Тетово, чии поранешни вработени утрово излегоа на протест, е приведен под сомнение за непријавен престој. Според информациите на секторот за внатрешни работи Тетово, на 56-годишниот П.И. од Република Бугарија, во јануари годинава му истекла важноста на неговата лична карта за странци. Тој ќе биде предаден на Одсекот за прекуграничен криминал, миграција и странци реадмисија за натамошна постапка. Инаку компанијата на 31 март им дала отказ на над 160 вработени, а дел од нив утрово пред влезот на фабриката побараа да им бидат исплатени за останатите плати. Немаме земено 2 месеца плата за февруар и за март, со тоа што имавме подпишано договор на 3 месеци на 3.3.2020. За 3 дена ни се менјава договорот, ни носа на 9.3. подпишуваме нов договор со време трајање до 31.3.2020. Фабриката која произведува предиво и волница е компанија со доминантен бугарски капитал. Вработените велат дека собствениците ја зеле сета роба од објектот. Тоа што е за останатата роба, што сакаме да ја продадеме, да ги земеме нашите две заостанати плати, он дошол неовластено да га зема робата, да га носи за Бугарија. Немавме приступ во фирмата, они што имаја нивни машини се си ги зедоја, нашите ги остаја, се е растурено. Новинарските екипи не добија став од раководството на фабриката и покрај неколкуте обиди, а пристап до канцелариите беше забранет од страна на обезбедувањето на влезот на фабриката. Инаку, според председателот на Синдикатот за текстил, кожа и чевли на Македонија, Љупчо Радовски, во Тетовскиот регион нема други отпуштања. Според препораките за заштита во овој период, се редуцира бројот на вработени со користење на минатогодишните и годишните одмори. Во периодот кога неколку конфекции немаа работни налози, производството го пренасочија кон изработка на заштитни маски и мантили.